Добро вечер, Македонија. Ја гледате емисијата Добро утро, Македонија. Во неа гостуваат ученици од училиштето за театар од Иградо Представа. Ти благодарам многу, колешке. Ова ми е мојата денешна колешка која што ќе ми помогне да си ја водиме емисијата, барем во овој дел, со од игра до представа, кои што треба да ни најават делот нивната представа. Инако ова е Петра, која што глуми главен лик во таа представа. Петра, здраво, добро ни дојде. Добро ве најдов. Во представата си новинарка, водителка, така. Морав малце да те испробаме и тука. Така. Се надам не се љутиш. Не, не, тоа е работа. Супер. Освен Петра, заедно со нас се и Маријан, и се разбира Јасмин, кој што се дел од представата, која што токму утре во универзалната сала ќе се случи веќе по трети пат. Може да започнеме, Маријан, од тебе, како автор пред се на представата, но истовремено и актер. Да. Тешко е да се биде меѓу две улоги? И актер, и автор? Ја, да. Па, не знам, мене ми е полесно автор да бидам, меѓутоа се снаоѓам ете добро и како актер. Во представата го играм негативниот лик, јас сум тој лошиот негативниот сон. Е, иначе си позитивен? Па сум. Не знам како би било на... Вака си фин. Фин, да, фин. Да, добар или не? Да, да, супер. Да, супер, супер, да. Супер. Само во представата мораше некој лошиот лик, ајде, јас. Бидејќи, нели, јас сум го пишувал, па ајде, најдобро можам да го изиграм лошиот. Ајде, на другите ќе им ги дадам добри тулоги. Слободно, да. Да. А за што зборува оваа представа? Вака се работи за сатирична представа, значи се работи за абсурдното владење на еден современ режим, не е како од едни поранешни режими што ги знаеме, туку еден нов режим, нов начин на владење во едно демократско општество. И сето тоа е раскажано преку една интересна љубовна приказна помеѓу млад новинар и сексуална работничка. Сатира, комунистична емисија, која што представа која што станува и сериозна на крајот. Најголем дел од представата, публиката се смее, но има делови каде што некои плачат, некои пуштат веќе солзи, да, така да станува. Значи има емоција во представата. Да, мислам дека тоа ми беше главната цел што сакав да ја постигнам со представата. Супер. Петра ја има главната улога таму. Така. Тука си Петра, таму си? Таму сум Магдалена, која што е новинарка, која што порано била сексуална работничка. И паралелно, додека јас сум новинарката, се прикажувам и јас како порано. Аха. А поминатото, колегата до тебе, Јасмин? Јас сум млад новинар во представата, кој случајно се заљубува во Магдалена. Значи, а вие сте во љубовна врска во представата? Да. Да. А приватно нешто многу сте ми разделени. Не, доста сме блиски, доста сме блиски, не само јас и она, него сите, Веви, Маријан и сите од екипата. Да, да, се шегувам, претпоставам дека таму седна за онака убаво да се. Да, да. Јас да ти кажам, седам во тој агол, некако најудобен. Да, баш е удобен. Како поминаа првите две представи? Па одлично. Значи салата беше целосно исполнета. Имаше многу добра атмосфера. Публиката даваше прекрасна енергија и јас сум многу задоволна. Одлично. Јасмин? Па, доста добро помина. Имаше и луѓе што не можеа да дојдат буквално до карти и тоа баш не израдува и не изненади. На некој начин, еве, пошто и лани игравме еднаш со една друга екипа, еве оваа година веќе два пати, утре трет пат, и се надеваме дека и утре ќе биде полна салата. Одлично. Ние би сакале да дадеме малку вовед на оно што ќе се случува утре, па може од режија да побараме дел од фотографиите кои што ексклузивно ни ги испратија, чисто малку да ве заголицка како викаат што ќе се случува утре. Предпоставам дека веќе е распродадена целата. Па, најголем дел од картите се распродадени. Мислам дека има уште слободни, така да од гледачите кои што немаат набавено карта, имаат, мислам дека се уште можност да го сторат тоа што поскоро, подобро. Се бара карта повеќе, предпоставам, да, така? Да. Тоа е доказ дека и театрите кај нас, кога имаат навистина интересни представи, секогаш има публика која што тоа ќе го следи.
Па да, генерално мислам сака публика дека нас театар, сака култура, можеби треба повеќе такви настани, така да мислам дека сме на добар пат. Да, еве гледаме веќе делот на фотографиите кои што се представат, а навистина интересно изгледате, имате така штосни костими. Како си поминувавте за време на проби? Тоа претпоставувам дека самата представа сликите, така? Така, да. Овие слики се од втората изведба. За време на пробите, инако, многу интересно се поминуваме, затоа што не само што работиме, туку и пред се ние се дружиме таму. И да. Те видовме во работна позиција, тука беше като новинарка. Да. Во другата работна позиција ја нема. Ја нема, таа позади и завесата предпоставува. Да, еве сум. Кој е камерманот? Да. Добро, што се случува тука во оваа сцена? Може да откриеме нешто, зашто да не? Така може. Во оваа? Да. А во оваа сцена јас сум со додека Магдалена е нели сексуална работничка. Во таа сцена се запознаваме со Магдалена и доаѓаат луѓе пратени од власта да ме претепаат. Поради Магдалена? Сцена, да. Бидејќи шефот Маријан, он е шефот на кабинетот на премиерот. Он е главниот негативен лик. И праќаат од владата да за мене да ме претепаат. Затоа што си новинар кој што пишува против власта, опозицијски новинар кој пишува против власта. Шефе, зошто вакви работи со новинарите? Добро, јас сум генерално нели позитивен лик, само у представата. Не знам јас ке ме гледа ви на сцена. Може да делува кој негативно. Ама сепак не е негативно. Не. Изглед лаже. Главната, мислам, и порака и поента на преказната е слободата има една добра реплика, он ја кажува на крајот, значи слободата е состојба на умот и слобода е кога самиот си го бираш затворот и главна цел и поента јас која пишував беше да го потегнам слободарскиот дух кај луѓето, бидејќи реално не сме такво затворено општество, така и сме воспитувани и од родителите нели да молчиме и на некој начин тоа ми беше главна цел да разбудам некои емоции кај луѓето да бидат послободни, послободно да размислуваат и затоа најмногу им ја препорачувам на гледачите да дојдат да ја погледнат представата, бидејќи јас верувам дека сатирата како културен жанр може да направи доста позитивни работи во начинот на живење кај луѓето. Не е сацира да само критики и да се насмееме, туку може и позитивно да влијане и на нашиот и професионален и приватен живот. Да, мене ме интересира Петра и Јасмин, дали се пронајдовте во дел од репликите кои што ги имате во самата представа? Колку се тие реални со она што се случува денес? Многу се реални. Да не кажам премногу се реални. Затоа и актуелна е темата, затоа и на наше изненадување беше цело време, значи салата полна, се бараше карта повеќе. Баш затоа актуелна е темата. Да. Тоа е претпоставувам дополнителна провокација за представата да биде посетена како така, што е. Да. Петра, кој проект ти е тебе ова прв или? Да, ова ми е прв проект. Јас сум една година член во ова училиште. И се надавам дека уште долго ќе биде така, бидејќи сум многу задоволна. Да, па види, со оглед на тоа што имаш главна улога е прв проект, мислам дека тоа доволно кажува за твојата дарба за глумење. Да, се надавам. Предпоставам дека сакаш да продолжиш во таа насока. Да. Значи и професионална. Да. Супер, ќе кажеме нешто повеќе за училиштето? Училиштето за театар одиграто представа постои 10 години. Јас сум трета година таму, сум дел од училиштето. Што да кажам повеќе, мислам, јас и училиштето го препорачувам на преце во делот на физички, психофизички развој на децата. Театарот како уметност, и она што го кажав предходно, значи може многу да помогне во развојот на едно дете.
Супер. Какви представи сакате да гледате? Па, ние во глобала сме љубители на театарот во целост, затоа немам некој умилен жан. Меѓутоа, ете, нашата оваа представа е повеќе комична. И така тоа. Имаш некој од домашните актери кои што онака ти се навистина една убава слика на оваа професија, почишто стапки, да речеме, би сакала да се движеш? Епа, би усвоила Никола Ристановски, бидејќи за мене е дефиниција за актер. И јас би се согласил со тебе да видам истин. Јасмин? Па да, Никола Ристановски од исто омилен Ристо Шишков, за жал, не е веќе меѓу нас. Сашко Коцев, имаме доста добри актери, баш имам и доста идоли кои би сакал да се како ние. А од актерките? Си никако ги спомнавме актерите? Оне по актерките повеќе. Актерките не ни каже ниту една актерка. Имаме некој од актерките кој што ви се нака исто така репер за добар актер? Многу се задумислив. Актерки, што бе? Што беше тоа актерка? Добро. А глумици? Јас имам Билјана Беличанец, например. Да. На сцената е феноменална. Да, апсолутно. Добро. Какви се очекувањата и кога ќе се случи представата? Утре? Да, утре во универзална сала, во мала сцена. Од 20 часот, да. И се надеваме дека и оваа ќе биде целосно исполнета, и оваа изведба. Имате трема која ќе почне представата? Па имаме, да. Можда, еве, лично за мене, можда првата сцена која ќе излезам и веќе таа публиката ти дава некоја енергија, ти возвраќа со енергијата и веќе се опушташ и уживаш до крајот на представата. Така, првите 10 сцени се малце после. Првите 10 сцени се ризични после. А инако има 15. Има 15 сцени. Значи, до 13-тата сте со трема, 14-тата е окей, 15-тата веќе... Реално, представата од 13-тата да станува малку по-сериозна. Мислам, оно и предходно е сериозна, али од 13-тата веќе станува малку по-сериозна. Да. Веројатно тука има реакција на публиката. Чека, чека малце, ова е некоја друга да, представа. Да, тоа мене ми беше исто интересно дека најчесто луѓето се навикнат кога ќе дојдат на комедија и само да се смеат цело време и дури имаше една сцена кај што им е чудно дека треба да станат сериозни, имаше дел од публиката кој што веќе тие поемотивните почна и мислам имаше луѓе што плачеа, имаше луѓе плачат на истата сцена, други се смеат. И ме чудно, не може, мислам, дел од нашата публика да се навикне дека може уиста представи и да плачеш и да се смееш. Баш на таа најемотивната сцена, нели имаше едно детенце што се смееше цело време? Да. Како што треба да ме убие. Треба Магдалена да ме убие и тоа е доста сериозна сцена каде што луѓето плачат. И сега се слушна, додека бевме на сцена, се слушна некоја дете ке се насмеа така некако смешно. И не знам во тој момент како дизреагирам. Сите беа сериозни и само тоа детенце се слушна, некако се насмеа, дали интересно му беше. Веројатно се навикнало дека треба да се смее на одредени да, некои. Да, ама тука се направила мала грешка. Се навикнува публиката. Мене тоа ми беше и главната цел да има цело време оцелација на емоциите, да не да биде рамна и мислам дека го тој дал доста успешно. Супер. Имам уште едно прашање што многу ме интересира. Кога се договаравме со Миодрак продуцентот и кога го замолив може ли дел од представата, односно некоја реплика да изведеме, ми рече тоа никако, како ми кажа, тоа е подценување на актерите. И му викам, добро, не се согласувам со тоа. И многу ме интересира зошто. Па... Зошто обично актерите не сакат на друга сцена, да речеме, да изведат дел од репликата која што имате там. Ти си актер, ај кажи ми вид. Да, не, не, да, на него пред нас очуваме действија. И ти си актер. Па не знам, тоа ми удрак, веројатно, повеќе. Може да ви каже, да, знаете како, сепак, театарот и уметност и луѓе што навистина сакаат да дознат за представата, да ја гледат, треба да дојдат во театарот, да ја гледат, нема ние тука да изведуваме представата, дури мислам дека и премногу се кажа, да, така да, најдобро да дојдат луѓето што го сакаат театарот на представата. Тоа веќе држи логика, ми удрак, јас се извинувам, веќе не барам од овие актери да глумат на сцената на Урбан. Да, и само на
наставниците да ги поздравиме, да ги кажеме. Игор Ивкович работеше со нас, Ирена Илиевска, заборев некој не. Дарко Велич. Па годинава, да. И сите оние кои што помогна баби дедовци, мајки татковци. Баби дедовци не знам дали помага. Сите кои што гледаат. Сигурно. Сигурно имале поддршка. Не, моите не се живи. Баби дедовци не помага. Колку што знам. Но останатите, да. Дечки, ви благодарам многу и ви посакувам успешна трета представа и дај Боже да ви се множат не 300. Да, благодарам на поканата. Убаво се поминавме.